Благиот одговор ја ублажува јароста, а грубиот збор го зголемува гневот. Јазикот на мудрите луѓе го прославува знаењето, а устата на безумните истурува глупост. Господовите очи се на секое место и ги наблюдуваат и лошите и добрите. Благиот јазик е дрво на животот, а пакосниот е рана за духот. Безумниот ја презира поуката на својот татко, а кој прима укор е благоразумен. Во праведниковиот дом има големо изобилство, а нечестниот ја печали својата пропаст. Устните на мудрите сеат знаење, а срцето на безумникот е непостојано. Жртвата на нечестниот му е омразена на Господ, а мила му е молитвата на праведните. Патот на нечестните му е омразен на Господ, а возлюбен му е оној кој оди по правдата. Тешка казна го чека оној кој го остави правиот пат, а ќе умре кој го мрази изобличувањето. И пеколот и гибелта стојат пред Господ, а колку повеќе срцата на човечките синови. Посмевачот не го љуби оној што го кори, тој не се дружи со мудрите. Веселото срце го разведрува лицето, а болката во срцето тешкотијата е за духот. Разумното срце бара знаење, а безумничката уста се занимава со глупост. За натажениот сите денови се зли, а кому срцето е весело, на Госпи е постојано. Подобро е малку со страф од Господа, отколку големо богатство и немир со него. Подобро е оброк со зеленчук каде е љубовта, отколку згоен вол каде е омразата. Гневливиот човек заметнува препирка, а стрпливиот ја сливнува расправата. Патот на мрзливиот е како глогово трниште, а патеката на праведникот е разгазена. Мудриот син го весели таткото, а безумниот ја презира својата мајка. Лудоста е веселба за неразумниот, а разумниот човек оди право. Не успеваат намерите каде што нема советување, а се остваруваат каде има многу советници. Човекот се радува на одговорот на својата уста и зборот во право време колку е добар. За разумниот човек патот на животот оди нагоре, за да се отстрани од пеколот што е долу. Господ го разурнува домот на гордите, а ја поставува меѓата на вдовицата. Омразени му се на Господа лошите мисли, а чистите зборови му се мили. Користолюбивиот го разурнува својот дом, а кој го мрази подкупот, ке живее. Праведниковото срце смислува одговор, а устата на нечестниот зборува злоба. Далеко е Господ од нечестните, а ја слуша молитвата на праведните. Бистриот поглед го развеселува срцето, а радосната вест ги гои коските. Увото што го послушува спасоносното изоблачување живее меѓу мудреците. Кој отфрла поука ја презира сопствената душа, а кој прима поправка се здобива со разум. Стравот од Господа е училиште на мудроста, зашто смиреноста оди пред славата. Човекот смислува во срцето, а од Господа е што ќе одговори јазикот. На човекот сите негови патишта му изгледаат чисти, а Господ ги испитува духовите. Препушти му ги на Господ своите дела и твоите намери ќе се сигурни. Господ создаде се за сопствена цел, па и нечестниот за денот на злото. Омразен му е на Господа секој со гордо срце, таков на вистина не останува без казна. Со милост и вистина се очистува неправдата и со сравот од Господа се отстранува злото. Кога на Господа му се мили човековите патишта и неговите непријатели ги помирува со него. Подобро е малку со правда, отколку големи приходи со неправда. Човековото срце го смислува својот пат, но Господ ги управува неговите чекори. Вдахновена одлука е во устните на царот, неговата уста нема да сгреши во пресудата. Честните ваги и премерувањата му припаѓаат на Господ, сите тегови во торбите се негово дело. Омразено име на царевите да се врши беззаконие, зашто престолот се уцврстува со правда. Пријатни им се на царевите праведни усни и тие го љубат оној кој зборува вистина. Царевиот гнев е вестител на смртта, но мудриот човек го ублажува. Во ведрото лице на царот е живот и неговата милост е како облак со пролетен дожд. Пополезно е да се стекне мудрост отколку злото, придобивањето на разум е поскапоцено отколку среброто. Патот на праведните е да се отстрануваат од злото и кој внимава на својот пат го чува својот живот. Гордоста врви пред гибелта и високоумноста пред паѓањето. Подобро е да се биде кроток со понизните отколку да се дели плен со горделивите. Кој внимава на зборот наоѓа добро и кој се надева на Господа блажен е.
Мудриот во срцето се наречува разумен и сладкото зборување го зголемува знаењето. Разумот е извор на живот на оние што го имаат, а на безумните им е казна нивната глупост. Срцето на мудрецот ја вразумува неговата уста, му го умножува знаењето на устните. Љубезните зборови се мед во саки, сладост на душата и лек на коските. Некој пат му се чини прав на човекот, а на крајот води кон смртта. Гладот на трудбеникот работи за него, зашто го тера неговата уста. Никаквецот приготвува само зло и во устните му е пламенен оган. Лукавиот човек сее раздор и клеветникот ги разделува најверните пријатели. Насилникот го заведува својот ближен и го наведува на лош пат. Кој намигнува с очите, смислува опакост, а кој ги стиска устните, веќе смислил пакост. Седите коси се венец на слава, се наоѓаат на патот на правдата. Кој е долготрпелив, подобар е од јунакот, и кој владее со себе, подобар е од освојувачот на град. Во пазувата се фрла ждрепката, но од Господа е секоја одлука. Подобро е залак сув леп во мир, отколку куќа со расправи и полна со печена жртва. Разумниот слуга владее над синот на срамот и ќе дели наследството со браќата. Топилницата е за сребро, а печката за златото, а самиот Господ го испитува срцето. Злочинецот ги слуша лажливите усни, а лажливецот го прислушкува погубувачкиот јазик. Кој му се подсмемнува на сиромашниот, му се подсмемнува на неговиот Создател. И кој се радува на несреќата, не останува без казна. Внучињата се венец на старците, а синовите се слава на нивните татковци. Не му прилега на лудиот возвишена беседа, а уште помалку на началникот лажливи усни. Подарокот е драгоцен камен во очите на оној што го дава. Каде и да се заврти, успева. Кој го прикрива престапот, бара љубов, а кој шири клеветнички гласови, ги искарува и најинтимните пријатели. Изобличувањето го притиска разумниот повеќе отколку 100 удари безумниот. Лошиот човек оди сам по злото, но жесток гласник се испраќа против него. Подобро е да нагазиш на мечка чии мечиња се грабнати, отколку на безумник во неговата лудост. Кој враќа зло за добро, не ќе ја отстрани несреќата од својот дом. Започувањето на караница е исто како да се пушти поплава и затоа пред да избувне караница оддалечи се. Кој го оправдува виновникот и кој го осудува правиот, двајцата му се омразени на Господа. Зошто е богатството во рацете на безумникот за да купи мудрост со нив кога нема разум? Пријателот љуби во секое време, а во неволја станува и брат. Неразумниот човек дава рака и емчи пред својот ближен. Гревот го љуби кој ја љуби препирката и кој ја издига високо својата врата бара пропаст. Опакиот во срцето не наоѓа добро и кому јазикот му е лош западнува во несреќа. Кој ќе роди безумник на тага му е, а не е весел ни таткото на лудиот. Веселото срце е одличен лек, а невеселиот дух ги суши коските. Нечесниот прима подарок од подпазуви, за да ги искриви патиштата на правдата. Разумниот ја има мудроста пред себе, а очите на безумниот се кон крајот на земјата. Безумниот син е грижа на татка си и жалост на својата мајка. Не чини да биде казнуван праведникот, а не е право ни да бидат биени благородните. Разумниот се воздржува во своите зборови, а трпеливиот човек е благоразумен. И глупецот се смета за мудар кога молчи и за разумен кога ги воздржува своите усни. Себичниот ја сака само својата желба и се противи на секое здраво расудување. Глупецот нема наслада во знаењето, не му е само да си го искажува срцето. Кога доаѓа нечестниот, доаѓа и презирот, а со нечестноста доаѓа прекорот. Зборовите од човековата уста се длабоки води, извор на мудрост, порој што се разлива. Не е добро да се обзира на нечестна личност, да му се нанесе неправда на праведникот во судот. Безумниковите устни се впуштаат во препирки и неговата устна предизвикува удари. Собствената уста е пропаст за безумниот, а устните му се примка за неговата душа. Клеветниковите зборови се како сладки, се спуштаат до дното на утробата. Кој е негрижив во својата работа, брат му е на расипникот. Господовото име е цврста кула, праведникот прибегнува кон него и наоѓа за солниште. Имотот на богатиот е утврден град и како висок ѕид во неговото мечтаење. Пред загинувањето се гордее човековото срце, а пред славата оди смиреноста. Кој одговара пред да чуе, тоа му е лудост и срам. Кога е човекот болен, неговиот дух го подига, а поразениот дух кој може да го подигне?
Разумното срце придобива знаење и увото на мудрите бара знаење. Подарокот му отвара пат на човекот и го води пред големците. Кој прв го заштитува своето дело се чини дека е прав, а кога ќе дојде неговиот сосед го испитува. Жрепката ги прекратува споровите и одлучува меѓу силните. Навредениот брат е појак од цврст град и расправите се како лостови на тврдина. Секој го наситува желудникот со плодот на својата уста, се наситува со родот на своите усни. Смртта и животот се во власта на јазикот, а кој го милува јаде од неговиот плод. Кој нашол добра жена, ја нашол среќата и добил милост од Господа. Бедниот зборува морејки понизно, а богатиот одговара грубо. Има пријатели кои водат во пропаст, а има и пријател поприврзан од брат. Подобар е сиромавиот кој живее во непорочност, отколку човек со нечесни усни и при тоа е безумен. Ревностна душа без разумност не е добра и кој оди брзо се сопнува. Безумието го расипува животот на човекот, а срцето му се лути на Господа. Богатството прибавува многу пријатели, а бедниот го остава и неговиот пријател. Лажливиот сведок не останува без казна и кој шири лаги нема да избега. Мнозина му ласкат на лицето на дародавецот и секој му е пријател на дарежлив човек. Бедниот го мразат сите негови браќа, уште повеќе се оддалечуваат од неговите пријатели. Тој копнее за добри зборови, но не ги наоѓа. Кој стекнува разумност, си ја сака душата, а кој го чува разумот, наоѓа среќа. Лажливиот сведок не останува без казна и кој шири лаги ќе пропадне. Не му прилега на безумен да живее раскошно, уште помалку на слуга да владее над кнезовите. Благоразумието го запира човекот од гнев и чест му е да ја прости грешката. Гневот на царот е како рикање на лав, а неговата благонаклонетост е како роса на трева. Безумниот син е несреќа за својот татко и женините препирки се постојано прокиснување. Куќата и богатството се наследуваат од татковците, а благоразумната жена е од Господа. Мрзливоста навлекува врз човекот длабок сон, а неработливата душа гладува. Кој се придржува до заповедта, го чува својот живот, а кој не внимава на своите патишта, умира. На Господ му позајмува кој е милостив кон бедниот и тој ќе му го плати добротворството. Казнувај го својот син додека има надеж и не се возбудувај од неговото викање. Кој е јаростен ќе биде казнет, ако сакаш да му помогнеш ќе направиш полошо. Слушај совет и примај поука за да станеш мудар во твоите последни денови. Има многу замисли во човековото срце, но што ќе науми Господ, тоа и ќе биде. Чест за човекот е неговото добротворство и сиромавиот е подобар од лажливецот. Стравот од Господ дава живот и кој ќе се исполни со него, злото не го посетува. Мрзливецот ја макнува раката во чинијата, но не ја принесува до својата уста. Ако го удриш подсмевнувачот, и простиот ќе се изитри. Ако го изобличиш разумниот, тој ќе го свати знаењето. Срамен и расипан син е оној кој го запустува таткото и ја истерува мајката. Престани, сине мој, да ги слушаш поуките што одведуваат од зборовите на сознанието. Нечесниот сведок и се подсмевнува на правдата, и устата на нечесниот ја голта неправдата. Подготвени се казните за подсмевнувачите и ударите за плеките на безумните. Виното е подсмевнувач, жестокиот пијалак буен, и кој им се оддава не е разумен. Царевиот гнев е како лавско рикање, кој го предизвикува греши против самиот себе. Чест е за човекот да се воздржи од препирка, а кој е безумен ја почнува препирката. Мрзливиот не сака да ора поради зимата, во времето на жетвата тој бара и ништо нема. Советот во човековото срце е длабока вода, и разумниот човек ќе исцрпи. Мнозина се наречуваат добротвори, но кој ќе најде верен човек? Праведникот оди во својата непорочност, блазе им на неговите синови по него. Царот кој седнува на судска столица, го истражува секое зло со своите очи. Кој може да рече, го очистив своето срце, јас сум чист од мојот грев. Двојните тегови и двојните мерки, двете му се омразени на Господа, и детето се познава според она што го прави, дали е чисто и праведно неговото дело.
И увото што слуша и окото што гледа, Господ ги направи двете. Не сакај го спиењето, за да не се осиромашиш. Отвори ги своите очи и ќе се наситиш со леп. Лошо зборува купувачот, ако ќе си отиде се фали. Има злато и многу бисери, но мудрите усни се најскапоцен накид. Земи му ја облеката на оној кој емчи за друг и ограби го него место тугинецот. Сладок му е на човекот лебот на измамата, но после устата му се наполнува со песок. Намерите се спроведуваат со совет, затоа размисли добро, па води војна. Кој клевети наоколу, открива тајни, затоа не се мешај со оној кому устните секогаш му се отворени. Кој ги проколнува татко си и мајка си, светилката му се гнаси среде густа темнина. Од почетокот на брзина придобиено наследство, на крајот не е благословено. Не зборувај, ке се одмаздам за злото. Остави му на Господ и тој ке те избави. Омразени му се на Господ двојните тегови и кривата мерка не чини. Од Господа се човековите чекори и како може човекот да го разбере својот пат. Стапица е за човекот да рече непромислено ова е свето, а после да се предомисли што заветувал. Мудриот цар умее да ги просејува нечесните и ги става потркала. Човековиот дух е Господова светилка која ја испитува сета внатрешност на срцето. Милоста и верноста го чуваат царот, зашто со милоста го зацврстува својот престол. Убавината на младите е нивната сила, а седата коса е украс на старците. Синилото од биење го очистува злото, а ударите внатрешноста на срцето. Царевото срце е во рацете на Господа, како вода што тече, го води каде што сака. Секој пат е праведен за човекот во сопствените очи, а Господ го испитува срцето. Да се извршува правда и да се прави право, помило му е на Господа отколку жртва. Издигнати очи и горделиво срце и светилка на нечесните, тоа е грев. Замислите на трудолюбивиот се сремат кон изобилство, а избавливиот трпи сиромаштво. Сокровиште придобиено со лажлив јазик е непостојана суета на оние кои бараа смрт. Нечесните ќе ги одвлече нивното насилство, зашто не сакаат да прават правда. Сплеткан е патот на грешникот, а делото на чистиот човек е право. Подобро е да се живее под работ на покривот, отколку во заедничка куќа со препирлива жена. Душата на нечестниот го сака злото, во него нема сомилост ни за ближниот. Кога се казнува посмевачот, простиот станува мудар, а мудрите црпат знаење од поуката. Праведниот Бог го наблюдува домот на нечестните и нечестните ги фрла во несреќа. Кој го затнува своето уво пред викањето на сиромавиот и самиот ке вика, но никој нема да го слуша. Тајниот подарок ја стивнува лутината, а подарокот подрака и жестоката јарост. Праведниот суд е радот за праведникот, а ужас за досорниците. Човек кој свртува од патот на разумот ќе почива во собранието на мртвите. Кој ја љуби веселбата станува сиромав и кој ги сака виното и мирисливото масло не се збогатува. Нечесниот човек е откуп за праведникот и безбожникот стапува на местото на праведникот. Подобро е да се живее во пустина, отколку со расправлива и гневлива жена. Драгоцено е благото и маслото во станот на мудриот, а безумниот човек ги растура. Кој се стреми кон правдата и милоста, наоѓа живот, правда и чест. Мудрецот го совладува градот на силните и ја крши силата на која се надеваат. Кој ги чува својата уста и јазикот, самиот се чува од неволја. На дрскиот и гордиот името му е подсмевач. Тој работи се со прекумерна дрскост. Мрзливиот го убива неговата желба, зашто неговите раце одбиваат да работат. Нечесниот по цел ден лакоми, а праведникот дава и не штеди. Омразена е жртвата на нечестните, особено кога се принесува со лукавство. Лажливиот сведок пропаѓа, а човек кој слуша ќе говори секогаш. Нечестните покажуваат дрско лице, а честниот внимава на својот пат. Нема мудрост и нема разум, и нема совет против Господа. Конјот се подготвува за денот на бојот, но победата е од Господ. Добро име е подобро од големо богатство и подобра е милоста од сребро и злато. Богатиот и сиромавиот се сретнуваат, Господ ги создаде двајцата. Предпазливиот го предвидува злото и се скрива, а неразумните одат напред и претрпуваат казна. Наградата за понизност е срав од Господ, богатство, слава и живот. Трње и примки се на патот на извамникот, кој го чува својот живот далеко од двете. Упатувај го детето по неговиот пат, па кога и ќе остаре, нема да отстапи од него. Богатиот владее над бедните, а должникот е слуга на позајмувачот.
Кој сее неправда, жнее жалост, и прачката на неговиот гнев ќе го удри него самиот. Милостивото око бидува благословено, зашто дава од својот леп на бедниот. Истерај го подсмевачот и ќе прекрати раздорот, и ќе исчезнат неслогата и навредата. Тој кој љуби чисто срце и кој има љубезни усни, царот му е пријател. Господовиот поглед го чува снењето, а тој ги отфрлува зборовите на неверникот. Мрзливецот вели: лавот е надвор, би ме убил среде улицата. Устата на блудницата е длабока јама, и на кого се љути Господ, паѓа таму. Глупоста се прилепува до срцето на детето, прачката на поуката ја отстранува од него. Кој го угнетува бедниот за да се збогати и кој дава на богатиот, ќе осиромашат. Беседи на мудреците: наведни го увото и чуј го моето слово и земи го при срце моето знаење, зашто е пријатно ако ги пазиш во твојата внатрешност и ако ти бидат на твоите усни, за да биде твојата надеж во Господа. Денес те поучувам и тебе, ти напишав 30 пати што совети, што поуки, за да те научам на зборовите на вистината, да можеш со веродостојни зборови да му одговориш на оној кој ќе те запраша. Не ограбувај го бедниот зашто е беден и не гази го сиромашниот во судот, зашто Господ ќе го заштитува делото нивно и ќе им го одземе животот на оние што ним им го одземаат. Не спријателувај се со гневлив и не оди со бесен човек, за да не свикнеш на неговите патишта и да не наместиш стапица за својата душа. Не биди меѓу оние што даваат рака, кои емчат за долгови. Ако немаш со што да надоместиш, зошто да ти одземат и постелата под тебе? Не преместувај ги старите меги што ги поставија твоите татковци. Дали се видел човек трудолюбив во својата работа? Таквиот има пристап при царевите и не им служи на простаците. Кога ќе седнеш да јадеш со началник, внимавај добро што е пред тебе. Стави си нож под грлото ако си ненаситник. Не посакувај ги неговите сладки јадења, зашто се измамливи гозби. Не труди се да придобиеш богатство, откажи се од таквата мисла. Насочиш ли ги очите кон него веќе го нема, зашто си направило крилја како орел и летнало кон небото. Не јади јадења на заведливиот, не копнеј по неговите сладки јадења, зашто тој е таков како што мисли во себе си. Јади и пи, ти вели, но неговото срце не е со тебе. Залакот што си го изел, ке го повратиш, напразно ке ги изгубиш своите љубезни зборови. Не зборувај пред безумник, зашто ги презира твоите умни зборови. Не преместувај ги старите меги и не навлегувај во нивата на сираците, зашто е мокен нивниот заштитник, ке го брани нивното право против тебе. Сврти го своето срце кон пулката и своето уво кон мудри зборови. Не лишавај му ја на детето опомената, зашто ако го удриш со прачка, нема да умре. Го биеш со прачка, ама му ја избавуваш душата од пеколот. Сине мој, кога ти е срцето мудро, и јас се радувам од срце, и ќе воскликнува сета моја внатрешност, кога твоите усни зборуваат што е право. Нека твоето срце не им завиди на грешниците, туку нека секогаш ти биде во страф од Господа, зашто ќе имаш иднина и твојата надеж нема да пропадне. Слушај, сине мој, и биди мудар и води го твоето срце по рамен пат. Не дружи се со винопијачите, ниту со месојадачите, зашто пијаницата и изедникот осиромашуваат, и дремливиот се облекува во партали. Слушај го својот татко, својот родител, и не презирај ја мајката кога ќе остари. Купувај вистина и не ја продавај. Придобивај мудрост, поука и разум. Многу ќе се радува таткото на праведникот, и кој раѓа мудар син ќе има милина во него. Нека се веселат татко ти и мајка ти, и нека се радува твојата родителка. Сине мој, дај ми го своето срце и нека твоите очи внимаваат на моите патишта, зашто блудницата е длабока јама и тугинката тесен кладенец. Таа дебне во заседа како крадец и го зголемува бројот на безбожниците меѓу луѓето. Кому ах, кому леле, кому препирки, кому воздишки, кому рани за ништо, кому заматени очи. На оние што седат доцна покрај виното, што дошле да го испитуваат за чинетото вино. Не гледај на виното кога се црвенее, кога се прелева светливо во чашата, се пие така глатко, а на крај каснува како смија и жалосува како смија лутица. Твоите очи ќе гледаат туги жени и срцето ќе зборува развратно. И ти ќе бидеш како да лежиш среде морето или како да седиш на врвот на јарбол. Ме избија, ама не ме заболе, ме претепаа, ама не почувствував. Кога ќе отрезнам, уште ќе барам. Не завиди им на нечестните луѓе, ниту посакувај да бидеш со нив, зашто нивното срце смислува насилство и устните зборуваат за зло. Со мудрост се гради куќа и со разумност се утврдува. И преку знаење се полнат собите со секакви благопријатни и скапоцени богатства.
Мудриот човек се зацврстува и човек со знаење расте во сила, зашто со размислување се оди во војна и победата е од многу советници. За безумниот мудроста е превисока, затоа на судот не ја отвора устата своја. Кој смислува зло се вика подмолен сплеткар, мислата на безумникот е грев и посмевачот им е омразен на луѓето. Ако покажеш малодушност во ден на беда, твојата сила е мала. Избави ги оние кои ги влечат во смрт и спасувај ги оние што одат на губилиште. Ако речеш не знаевме за тоа, не разбира ли оној кој ги испитува срцата и не знае ли оној кој ти ја чува душата и не плаќа ли тој секому според неговите дела? Јади мед, сине мој, зашто е пријатен и саките се сладки на твоето грло. Така е, знај, и мудроста за твојата душа, ако ја најдеш, ја најде и днината, и твојата надеж нема да пропадне. Не поставувај нечестнику за седа на праведниковото живеалиште, не прави насилство на неговото мирно престојувалиште, зашто ако праведникот падне и 7 пати тој станува, а нечестните пропаѓаат во несреќа. Не се радувај кога ќе падне твојот непријател и не воскликнувај со срцето кога ќе се подблизне, за да не види Господ и за да не го земе тоа за зло, па да го сврти својот гнев од него кон тебе. Не се гневи заради злочинците, не им завиди на нечестивите, зашто лошиот човек нема иднина, светилката на нечестните гасне. Бој се од Господа, сине мој, и од царот, и не се дружи со променливи луѓе, зашто од ненадеж доаѓа нивната погибел, и кој знае кога бедата ќе дојде од обата. И ова е од мудреците, не чини да се биде пристрасен на суд. Кој му вели на нечестниот, праведен си, ќе го проколнуваат народите и ќе го мразат племињата, а оние што го укоруваат ќе бидат возлюбени и врз нив ќе дојде благословот. Кој одговара честно, љуби во уста, свршија својата работа надвор и приготвија својата нива, потоа изградија и својата куќа. Не сведочи лажно против својот ближен, зар ќе мами со своите усни? Не зборувај како што тој ми направи мене, така ќе му направам и јас нему. Ќе му платам на тој човек според неговото дело. Поминував покрај нивата на некој мрзливец и покрај лозјето на некој безумник, и ете, се беше зарастено во коприви, трњето ја покриле површината и камената ограда беше разурната. Го видов тоа и го запазив во срцето, разгледав и седов полука. Уште малку поспи, уште малку подреми, уште малку свиткај ги рацете за починка, и ќе дојде твоето сиромаштво како скитник и немаштијата како вооруженик. И овие се Соломонови поуки кои ги собраа луѓето на Езекија, царот јудејски. Слава Божја е да крие работа, а царската слава да ја истражува. Неистражливи се небото во височината, земјата во длабочината и царевото срце. Острани ја згурата од среброто и ќе успее работата на златарот. Острани го нечестниот од пред царот и неговиот престол ќе се зацврсти во правда. Не воздигнувај се пред царот и не седнувај на местото на големците, зашто е подобро да ти се рече искачи се горе, отколку да ти понижат пред началникот. Тоа што ти го видоа очите не го изнесувај пребргу на расправа, зашто што ќе направиш на крајот, кога ќе те засрами и твојот ближен. Реши го спорот со својот ближен и не откриваја тајната на друг, за да те укори кој ќе чуе и твојот углед срушен да биде. Зборови кажани во право време се златни јаболки во сребрени садови. Мудрецот што изобличува е златен брстен и гедан од тенко злато за внимателно уво. Верниот гласник за оној што го праќа е како снежна ладовина во време на жетва. Тој ја крепи душата на својот господар. Кој се фари со лажлив дар, тој е како облак и ветер без зошт. Со воздржливост се ублажува управител, а мекиот јазик крши и коски. Кога ќе најдеш мед, јади умерено, за да не се преадеш и да го изблуваш изеденото. Ретко влегувај во куќата на твојот ближен, да не се засити од тебе и да те замрази. Човек кој сведочи лажно против својот ближен, тој е како палица, и меч, и остра стрела. Безбожничката надеж во денот на неволјата е како гнил зап и нога што трепери, како оној што соблекува облека во зимски ден или потурува киселина врз раната. Таков е оној што му пее песна на ожалостено срце. Ако е гладен твојот непријател, нахрани го со леп, и ако е жеден, напој го со вода, зашто така му натрупува жар на главата и Господ ќе те награди. Северниот ветер донесува дожд, а потајниот јазик разневено лице. Подобро е да се живее под работ на покривот, отколку во заедничка куќа со препирлива жена. Како студена вода за жедно грло, таква е добрата вест од далечна земја.
Како затрупан кладенец и заматен извор, таков е праведникот кој трепери пред нечесниот. Да се јаде многу мед не е добро, ниту да се бара претерана слава. Разурнат град и без ѕидови, таков е човекот кој нема власт над себе си. Како снег лете или дожд во жетва, така не му прилега честа на безумниот. Како врапчето кога ќе избега и ластовичката кога ќе одлета, така и проклетството без причина не се исполнува. Камшик за конјот, узда за ослето, а прачка за плеките на безумникот. Не одговорувај му на безумниот според неговата глупост, за да не станеш и самиот еднаков со него. Одговори му на безумниот според неговата глупост, за да не се направи сам себе си мудар. Си ги пресечува нозете и пие горчило, кој испраќа порака по безумен. Како што се трепетливите нозе на хромиот, таква е мудрата изрека во устата на безумниот. Како оној што врзува скапоцен камен за прачка, таков е оној кој му кажува чест на безумникот. Како што е трнливата гранка во рацете на пијаницата, таква е мудрата поука во устата на безумниот. Стрелец кој ги ранува сите минувачи, таков е оној кој го главува безумниот. Безумникот се враќа на својата глупост, како што куќето се враќа на својата блувотина. Видели човек кој сам себе се прави мудар, знај и од безумниот има повеќе надеж отколку од него. Ленивиот вели, двер има на патот и лав има по улиците. Како што вратата се врти на своите стожери, така и мрзливиот на својата постела. Мрзливиот ја натопува раката во чинијата, ама не може да ја принесе до устата. Мрзливиот самиот се прави помудар од 7 мина, кои одговараат умно. Без фаќа за уши кој при поминувањето се замешува во препирка, што него засега него. Како безумниот кој фрла гламни стрели и се е смрт, таков е човекот кој го измамува својот ближен и вели, само се шегував. Кога ќе ги снемат дрвата, огнот гасне, и каде веќе нема клеветник, препирките стивнуваат. Јагленот е за жар и дрвата за оган, а препирачот за да распалува препирка. Клеветниковите зборови се како сладки залаци, се спуштаат до дното на утробата. Ласкави усни со нечесно срце се како сребрена глек на глинен сад. Мразачот дволичи со своите усни, а во себе носи измама. Не му верувај кога зборува со љубезен глас, зашто има 7 мерзости во срцето. Иако со дволичност ја прикрива омразата, неговата нечесност ќе биде откриена на собранието. Кој копа јама, сам паѓа во неа, и кој тркала камен, врз него ќе се навали. Лажливиот јазик ги мрази своите жртви, ласкавата уста приготвува пропаст. Не фали се со утрешниот ден, зашто не знаеш што може денот да донесе. Нека те фали друг, а не твојата уста, тугинец, а не твоите усни. Каменот е тежок и песокот е тежок, ама и од двете е потежок безумниковиот бес. Јароста е свирепа и гневот е жесток, но кој ке и одолее на љубомората? Јавниот укор е подобар отколку лажната љубов. Ударите од пријателот се искрени, а бакнежите на непријателот изобилни. Наситената душа го презира медот, а на гладната и се горчливо му е сладко. Како птица далеку од своето гнездо, таков е човекот кој е далеку од својот роден крај. Како што маслото и мирисот го веселат срцето, така и сладоста на пријателот преку срдечен совет. Не оставај ги својот пријател ни татковиот пријател и не влегувај во братовата куќа кога си во несреќа. Подобар е соседот во близина отколку братот далеку. Биди мудар, сине мој, и не зарадувај ми го срцето, за да можам да му одговорам на оној кој ме укорува. Умниот човек го забележува злото и се засолнува, а глупаците одат безгрижно и страдаат. Земи му ја облеката на оној кој емчи за друг и ограби го место тугинецот. Кој го поздравува својот пријател гласно, а рано наутро тоа му се смета како клетва. Покривот што прокиснува за време на пороен дожд и препирлива жена, едно исто се. Кој неа ја крие, го крие ветерот и фаќа масло со десницата. Железо се остри со железо и човекот го остри лицето на својот пријател. Кој ја чува смоквата, јаде од незиниот плод, и кој го чува својот господар, ќе биде почитуван. Како што во водата се одразува лице од лице, така и срцето го одразува човекот. Смртта и пропаста не можат да се заситат, и така ни човечките очи. Топилницата е за сребро и печката за злато, а човекот се познава по устата што го фали.
да го истолчиш безумникот со толчник во сад за толчење со зрна, пак неговото безумство нема да го стави. Грижи се внимателно за својот добиток и грижи се за садата, зашто богатството не трае до века, ниту круната од колено до колено. Кога тревата никнува и зеленило се покажува и се собира планинското билје, тогаш јагнијата ти се заоблека и јаијата за купување на ниви. Тогаш имаш во изобилство козјо млеко за своја храна и за храна на својот дом и за исхрана на своите прислужнички. Неправедните бегаат и кога никој не ги гони, а праведниците се смели како млад лав. Кога се греши во земјата, управителите и се многу, а со разумен и умен човек управата е постојана. Бедниот човек кој ги угнетува слабите е пороен дожд по кого нема леп. Отстапниците од законот ги величаат нечесните, а кои го пазат законот им се противат. Лошите луѓе не ја разбираат правдата, а кои го бараат Господа разбираат се. Подобар е бедниот кој живее непорочно отколку богатиот кој оди по крив пат. Кој го пази законот е разумен син, а кој се дружи со ненаситниците го срамоти татка си. Кој го умножува своето богатство со заемодавство и придобивки го собира за оној кој е милостив кон сиромашните. Кој го отклонува своето уво за да не го слуша законот и неговата молитва е омразена. Кој ги заведува честните на лош пат ќе падне во својата јама, а честните ќе го наследат доброто. Богатиот човек се смета мудар за себе си, но разумниот сиромав ќе го разобличи. Голема слава е кога се радуваат праведниците, а кога се истигаат нечестните, луѓето се кријат. Кој ги крие своите престапи нема успех, а кој ги исповеда и се одречува од нив наоѓа милост. Блажен е човек кој секогаш се бои, зашто човек со тврдо срце запаѓа во несреќа. Лав што рика и гладна мечка, таков е опакиот владетел за бедниот народ. Неразумниот управител прави многу насилства, а која мрази лакомоста живее долго. Човек кој е виновен за пролевање на човечка крв бега до гроб, не застанувајте го. Кој живее праведно се спасува, кој оди по криви патишта пропаѓа на еден од нив. Кој ја обработува својата земја ќе се насити со леп, а кој трча по суетите ќе се насити со сиромаштво. Честниот човек изобилува со благослови, а кој брза по богатство не останува без казна. Не чини да се биде пристрасен на суд, зашто и за залак леп човекот прави зло. Лакомецот брза по богатството, а не знае дека ќе остигне скудноста. Кој го изобличува човекот, после ќе најде поголема милост отколку оној кој ласка со својот јазик. Кој ги ограбува татка си и мајка си и вели не е грев, другар му е на разбойникот. Срцето на горделивецот зафаќа препирка, а кој се надева на Господа ќе напредува. Безумен е оној кој се надева на своето срце, а се спасува кој живее мудро. Кој му дава на бедниот не трпи скудност, а кој ги одвраќа своите очи ќе биде проклет. Кога се издигаат нечестните, луѓето се кријат, а кога пропаѓаат, тогаш се умножуваат праведниците. Човекот кој по опомената останува тврдоглав, во миг ќе се скрши и нема да му има лек. Народот се радува кога се умножуваат праведниците, а народот воздимнува кога ќе завладеат нечестните. Човек кој ја љуби мудроста, го радува татка си, а кој се дружи со блудниците, го растурува имотот. Царот ќе одржува државата со правда, а ја разурнува кој бара подароци. Човек кој му ласка на својот ближен им простира мрежи на неговите стапки. Во гревот е стапицата за лошиот човек, а праведникот ликува и се весели. Праведникот го разбира правото на бедните, а нечестниот не вникнува за да свати. Подсмевачите го запалуваат градот, а мудрите го стивнуваат гневот. Кога мудриот спори со безумникот или да се гневи или да се смее, сеено нема мир. Крвопијците го мразат честниот, а праведниците се грижат за неговиот живот. Безумникот го излева сиот свој гнев, а мудриот го воздржува. Ако владетелот послуша лажлив збор, сите негови слуги стануваат нечесни. Сиромавиот и дерикожецот се среќаваат, Господ ги просветлува очите на двајцата. Цар кој им суди на бедните според правдата има цврст престол до века. Прачката и изобличувањето даруваат мудрост, а разузденото дете ја срами својата мајка. Кога се множат нечестните, се множи и беззаконието, но праведниците ја наблюдуваат нивната пропаст. Изобличи го својот син и ќе те успокои и ќе и даде радост на твојата душа. Каде нема откровение пророчко, народот се разуздува, а кој го пази законот е блажен.
Само со зборови не се поправува слугата, зашто не се покорува, иако сваќа со умот. Дали си видел човек брз на зборови, и безумникот има повеќе надеж од него. Кој го мазни својот слуга од детство, после ќе му биде како син. Гневливиот човек предизвикува препирки, а избувливиот човек прави многу гревови. Гордоста го понижува човекот, а смирениот во дух придобива чест. Кој со крадец дели плен, се мрази самиот, слуша проклетства и ништо не открива. Стравот му поставува стапица на човекот, а кој се надева на Господа, наоѓа закрила. Мнозина ја бараат милоста на владетелот, но Господ дели правда секому. Неправедникот им е омразен на праведните, а праведникот е омразен на нечестните. Зборови на Агур, Јакеев син од Маса, негово пророштво за Итил и Укал. Да, преглуп сум за да бидам човек и немам човечки разум. Не придобив мудрост и не ги познавам знаењата на светецот. Кој се вознесе на небо и слезе, кој го фати ветерот во своите грсти, кој ги собра водите во својата наметка, кој ги постави земските краишта, како се вика и како му се вика синот, знаеш ли, секое Божјо слово испитано. Тој им е штит на оние кои се надеваат на него, не додава им ништо на неговите зборови, за да не те изобличи и да не те смета лажлив. За две нешта те молам, не откажувај ми ги, додека не умрам. Оддалечи ги од мене суетата и лагата, не ми давај ни сиромаштво ни богатство, храни ме со мојот насушен леб, за да не се откажам од тебе, откако ќе се наситам и да речам кој е Господ, или осиромашувајќи би крадел и би го онечистил името на својот Бог. Не го клевети слугата пред неговиот Господар, зашто би можел да те проколне и да се најдеш виновен. Има род кој го колне татка си и не ја благословува својата мајка. Род кој мисли за себе дека е чист, а не е измиено своите нечистотии. Род со издигнати очи кој крева високо своите клепки. Род чии зъби се мечеви, а челустите ножеви, за да ги изеде несрекните на земјата и бедните меѓу луѓето. Пијавицата има две ќерки, дај, суштествуваат 3 ненаситни работи и 4 што не велат доста. Смртта, неплодната утроба, земјата што никогаш не се сити со вода и окнот што никогаш не вели доста. Окото што му се подсмева на таткото и одречува послушност на мајката, ќе го исколваат поточните гаврани и ќе го изедат млади орли. 3 нешта ми се чудни, а 4-тото не го разбирам. Орловиот пат по небото, змииниот пат по стената, патот на бродот среде морето и патот на мажот кон девојката. Таков е патот на прелюбницата, ќе се најаде, ќе ја избрише устата и вели не сгрешив. Од 3 нешта се тресе земјата, а 4-тото не може да го трпи, од роб кога ќе стане цар и кога простиот ќе се насити со леп, од разведена жена кога ќе се мажи и од слугинката која ќе ја истисне својата господарка. 4 нешта се мали на земјата, но се помудри од мудрите, мравките, нејаки суштества што лете и ја приготвуваат храната за себе, и јазовците, суштества без сила што во стена си изградуваат куќа, скакулците кои немаат цар, а сите одат по дружини, гуштер што се фаќа со рака, а проникнува во царските дворци. 3 нешта имаат убав чекор, а 4-тото убаво оди. Лавот, јунак меѓу зверовите, што не се повлекува пред никого. Петелот што се шета смело меѓу кокошките, јарецот што предводува стадо и царот со својата војска. Ако си лудувал гордејки се или си смислил зло, сложи ја раката на устата. Кога се мати млекото, излегува маст. Кога се притиснува носот, потечува крв. Кога се потикнува гневот, се зафаќа препирка. Зборови на Лемуил, цар на Маса, со кој го научила неговата мајка. Зошто сине мој, зошто сине на мојата утроба, зошто сине на моите завети? Не ја давај својата сила на жените, ни своите патишта на погубителките на цареви. Не е за цареви Лемуиле, не им прилега на царевите да пијат вино, ни на главатарите опоен пијалак, за да не ги заборават законите во пијачката и да им ја изменат правдата на страдалниците. Дајте му жесток пијалак на оној што ќе пропадне и вино на човек што е огорчен во душата. Тој ќе пие и ќе ја заборави својата беда и не ќе си спомнува веќе за својата неволја. Отвора ја својата уста за немиот и за правото на сите несректици што пропаѓаат. Отвора ја својата уста, суди праведно, дај им ја правдата на бедниот и неволникот. Кој ќе најде добродетелна жена, таа вреди повеќе од бицери. Мажовото срце се надева во неа и не ќе му недостига печалба. Таа му прави добро, а не зло, во сите дни на својот век. Набавува волна и лен и вешто работи со своите раце. Таа е како трговски брод, оддалеку го донесува својот леб.
Таа станува уште во ноќта, ги храни своите домашни и им одредува работа на своите прислужнички. Ако забележи нива, ја купува, со плодот на своите раце сади лозие. Со сила ги опашува своите бедра и ги зајакнува своите мишки. Гледа како и напредува работата, но ке не и гасне светилката. Со рацете посегнува по предилката и со прстите го држи вретеното. Ја отвора својата тланка на бедниот, ги испружува рацете кон оној кој има потреба. Не се бои од снегот за своите домашни, зашто за сите деца има по 2 облеки. Сама си шие покривачи, се облекува во лен и во црвено сукно. Мажот и е славен на вратите, каде што седи се земните старешини. Ткае платно и го продава, и дава појаси на трговецот. Облечена е со сила и достоинство и весело гледа на иднината. Мудро ја отвора својата уста и побожна наука и е на јазикот. Внимава на поведението на своите домашни и не го јаде лебот на мрзливоста. Нејзините синови се подигаат и ја наречуваат среќна и нејзиниот маж ја фали. Многу жени беа добродетелни, но ти ги надминуваш сите. Маловидноста е лажлива, убавината е суетна, жена со страф од Господ заслужува пофалба. Дајте и од плодот на нејзините раце и нека нејзините дела ја прославуваат на вратите.